Во Карлос Интериер, во Крафтон, Мериленд, собственичката Кристина Урија гледа трошка надеж. Бизнисот пораснал за 15% споредано со минатата година. Во 2008, кога рецесијата започна, бизнисот на Урија опаднал за 60%. Како многу собственици на мали бизнеси, таа морала да донесе некои болни одлуки да остане во игра. We have to let go probably about 4 people. Моравме да отпуштиме четворица. Во вакви услови компаниите стануваат помали и посурови. Се што не е необходно отпаѓа. Урија вели дека имало месеци кога и по 25 години работа никој не влегувал во незиниот дизајнерски центар. Бизнесот сега почнува да пркнува, но таа не е подготвена да вработува нови луѓе. The government and Washington is not giving us. Владата во Вашингтон не ни дава вистински сигнали. Урија вели дека реториката меѓу Белата куќа и Конгресот само додава на конфузијата. Многу економисти се согласуваат дека на бизнисите им треба појасна слика за состојбата во која е економијата пред да почнат повторно да вработуваат. Ајман Ел Тарабишу предава економија на Универзитетот Джордж Вашингтон. Додека политичарите не се договорат и не се покаже какви се импликациите, бизнисите ќе чекаат. Кристина Урија вели, искуството за последниве две години ги направило предпазливи. Дури и да почнат да вработуваат, вели таа, најголем дел од вработените нема да бидат со полно работно време и со сите бенефиции.